Деновиве, представници од повеќе надлежни институции ќе излезат на терен за да констатираат кои мерки се потребни за да се интервенира на сличиштата кои се појавија на реката Струмица ватарот на селото Дабиле. Ќе се утврдови кој е надлежен за санација на сличиштата кои ги подкопаа бедемите на речното корито, со опасност при порони дождови да се срушат и реката да се излие во обработливите површини. Вчера жителите од Дабиле алармираат дека ако не се интервенира најскоро со сличиштата, се отвара можност да се помести во дотекот и да се загрози безбедноста на земјоделците кои ги користат овој пат до своите ниви. Работа оти не треба поплави нас бе. Утре да. Ќе не поплава и сега ќе доаѓа ќе сета штета, нема штета. Штета да. Е таа, реката штета на нас. На нас не треба поплави. Нас не треба реката да биде чистена. И болот се отече. Тука камион не може помине. Камион никој не може помине. И товарен трактор да кажем со 3 тона, 4 тона. Не може. Привидејќи готова. Тоа е завршено сметка тука. Тоа е најстрашното нешто. Па нека се преземе по хитно мерки. Не да чекат месец дена. Него утре, задутре да дојдат тука и да се направи тоа. Сличиштата се појавија минатата недела по надојдените води од пороните дождови, но неисчистеното речно корито. Според земјоделците, потекот од селото Просеникова од општина Босилово цели 30 години не е исчистен. Ама од надлежните институции никој не доаѓа да види. Нека станат од фотелите, нека пуштат контрола да се увиде на лице место што се дешава во стара река. Ние минатата година е 2020 спасиме. А место веќе почнуваше да се излива и се дојде до што дојде следчиста на стана едно најмалку 5-6. Овој патен прават користат најмалку 200 земјоделци, а плюс доаѓаат од Добрејци, од Просеникова и идат по овој пат, одат за Босилово. Во речното корито израснати се дрвје, а наталожени и купишта разновиден отпад со песок. Се до тоа го поместил водотекот кој сега ги подкопува бедемите на реката кои паралелно служат и како селски патишта до обработливите површини на жителите од Дабиле, Просеникова и Босилово.